Papa Papandreou, Papa Dimos, Papa Ibanco, Papa da chupeta, da chupeta, da chupeta po bebe no choa. Скажи се, брашу, и скажи се, отвори се, цела јавност на тебе чека, зајај, излези од плакаро, излези. Е, парло, ке излези од плакаро, бе? Е, јави да му одјам на шпица. Кај да му... Е, не се, шанси, шаја, ме ти гоги, ја ти сам камеру, лада, ме помога. Ние последнија, новинарите пред нас, а? А кој ми носеше леп цели Добро вечер. Во првите минути од дневникот ја емитуваме хрониката за настаните во светот. Ја започнуваме со информацијата од Пекинг. Во текот на денов, за разлика од претходните денови, немаше многу вести од Кина, а и тие што ги добивме говорат за постепено смирување на состојбата. Животот во Пекинг и во другите градови на Кина полека се нормализира. На предпријатијата и мислиштотите на редовната работата се подобуваат отпрањаци со граѓа. Војска на меѓутоја на напушите места во Пекинг, а во теке голема акција на обшени учесници и организаторите на нисрешните граѓа. Истовремено, официалните масила ги повикуваат со политиката на информирање на работнички организации, кои се залагат за повеќе демократија. Да ги распушта своите здружения и да ги дадат целосна поддршка на партијата и на националниот лидер Дэн Сјаопинг. Политик need drugs. Политик use bombs. Политик need torpedoes. Политик needs blood. That's why my friend, it's an evidence. Politic kills, why my friend, it's an evidence. Politic is violence. It's an evidence. А неговиот официјален домакин, председателот на Републиката Рихард фон Вајцегер, го поздрави во својата резиденција. Политик нид лајф. Политик нид крајс. Политик нид игноренс. Политик нид блед. That's why my friend, it's an evidence. Политик kills, why my friend, it's an evidence. Политик is violence. Шефот на египетската дипломатија Петро Скали, кој се наоѓа во плотен на работна посета на Израел, се состана денеска со група истакнати представители на територија. Во разговор Гали изнел трите основни ставови на Египет кон палестинското прашање. Поддршка на Египетот кон палестинците од Африканите територија и на оние што се во веганство. It's a calamity. На мировните процеси без палестинската услуга. Комаса, и неопходно е да припадат се до конечно завршење. Комаса, комаса. Во меѓувреме Гали продолжи разговорите со највисоките израелски лидери. Комаса, комаса. Бимело. Комаса, комаса. Стотици бугари од што потекло претежно жените и монрови кои се протерани од Бугарија. Официјална анкара на властите депортираат Палестина потекло кои се противат на нација. Во официјалните
претерувањето го толкувате на сумите, што воопшто не е прашање на односите. Кома са, кома са, и бело, кома са, кома са, бишало. Туку едноставно кршиме на чучките права. Бугарската влада говори на твърде итки, дека тоа се комаса, комаса, прибело, костери со исламска вера. Комаса, комаса, диша. Комаса, привремено или тројно да ги приготвам, като скупото се разбира, но ние тото ако сака, ако навистува почетък от после предотализирани турско-българските односи. Политики, политики. Това колсе е шефът от дипломатия Петър Младенов, кои сте предотвам решаването на нисък първи крашене в Юсовия. Какво има напредуванието на Долгиот и срдечен разговор со југословенскиот амбасадор во Багдад, Стојан Андов. Тој го изрази уверувањето дека септемврискиот собир во Белград ќе ги оправда очекувањата на најголемиот број на... Ти бил? Абилос.